Добро, почитувани, денеска јавното претпријатие Чистота и зеленило започнува еден процес со кој се стремиме кон европските вредности за заштита на животната средина, нели, ние како општина Куманово и како држава Република Македонија се стремиме кон влез во Европската унија и НАТО, па затоа мора паралелно со тоа да ги пратиме трендовите кои се случуваат во западните европски земји. Еден од тие трендови е и заштита на животната средина преку поставување на одредени садови за сметови со кои ќе се врши примарна селекција во градот. Ние како јавно претпријатие го започнуваме овој процес од денеска со поставување на вакви контејнери или метални садови за изнесување на смет на 15 локации во централното градско подрачје. Граѓаните ќе имаат можност да прават селекција на примарниот, на отпадот, примарна селекција на отпадот, при што ќе може да се фрла хартија, пластика и стакло во посебни садови кои ние подоцна како јавно претпријатие ќе ги изнесуваме. Ќе имаме одредено место на самата депонија, каде што дополнително ќе се врши примарна селекција и таму. Имаме поставено и мерач на количина, која количина ќе исфрламе. Ова многу ќе значи за нашето јавно претпријатие, ова ќе значи за самата општина Куманово. Преку овој процес ќе започнеме една постапка на зачувување и на заштита на животната средина, како и заштита и спасување на самата депонија која се наоѓа моментално во лоша ситуација. Дополнително, јавното претпријатие ќе обезбедува дополнителен приход, бидејќи ќе имаме можност после да се прави рециклажа, имаме заинтересирани претпријатија или фирми кои сакаат тој отпад подоцна да го откупуваат. Тоа ќе значи дополнителен приход за самото јавно претпријатие. Ќе искористам оваа прилика да упатам една голема благодарност до фирмата Пакомак, која асистираше во оваа акција, и овие садови кои што ние ги поставуваме, всушност се донација од самото претпријатие Пакомак. И ќе искористам исто така оваа прилика, еве, да побарам помош од самата општина Куманово преку комуналните радари, да го запазат и да се грижат редот при изнесување на овој комунален отпад, граѓаните да го почитуваат начинот на исфрлање. Металните садовите за изнесување на смет се точно одбележани, за кој отпад, каде точно треба да се фрла, и еве до нив ќе упатам еден апел да се придржуваат кон прописите.